Голем пожар избувнал ноќеска овде во стан на третиот кат во зградата зад мене која се наоѓа во Скопски чаир. Седумина се повредени, од кои три деца, едно на возраст од една година. Петмина се членови на семејството Фезул, каде што ноќеска избувнал пожарот околу 2 часот, додека спиеле, и сите се однесени во неколку клиники на клиничкиот центар Мајка Тереза, каде што издржани, екипата на Канопет беше станот празен, но еден од соседите влеговме со него, ни го покажа станот и како што може да се види и на снимките кои верувам дека гледачите може да ги видат во овој момент, на вистина се е изгорено, пеплосано е, стравична слика, мирисот на чад уште се чувствуваше уште пред да се влезе во зградата. Како што ни кажа соседите, најтешко повреден е собственикот на станот, 31-годишен, кој кога избувнал пожарот најпрво гледал да ги спаси децата, сопругата и неговата мајка. Тој последен излегал тука, сите во зградата се вознемириле, станале од своите домови да им помогнат. Предлагам да ја слушнеме неговата изјава за да принесе дел од тоа како сеноќе се случило целиот пожар. Пошто да пука нешто, да стаклата пошто да омолу, и викаме што би на вака, што би на која стана фемија, ми гледаме преку прозор, јас сум на вториот спрат. Гледаме таму кај автошкола Арди, дека овој пламен иде. Ти ми трчајќи на вака, кога дојдеме воде, деца таму ги земаме, ги извативе деца да вамо. А тој баш со собственикот, влегол на вамо, ама вратата, да го скрши стакло, да искочи овај пламен на така. И тој после врата му се затвори, одвај него го извадиме на вака, ама тој доста беше изгорен тука. Последици од пожарот имало и на катот над оникот каде што избувнал пожарот, но таму во моментот немаше никого. Врата ни отвори соседот кој што живее во станот под оној каде што избувна пожарот, и видовме дека и таму има последици, односно целиот е поплавен, велат дека од ноќеска тече вода, како што им било објаснато, најверојатно од пожарот испукале цевките и постојано течело вода, и додека бевме ние предмалку таму, на секаде ни станот имаше поставено тенџериња, кофи, садови за да собираат водата, да не се прави поголема штета во нивниот стан, но и на оној под останите катови надоле. Предлагам да слушнеме изјавата и на соседката. Потрчав на балкон и видов пламени јазици избиваат од станот над нашиот стан. Прво што направив од балкон, имав некој алишта, некој завеси, така лесно запалив и ги тргнав, го разбудив синот и сакавме да повикавме секако милиција и пожарна. Бога ми брзо, сега на тој што страда му се чини полека, меѓутоа на вистина брзо дојдова. Од 3 часот кога почна да се усвари, кога влегова ветрогасците, налетале на многу голема вода во станот, пукнале пластични цевки на водоводна инсталација во купатилото на комшијата и тоа излеало многу вода. И тие ја завршила својата работа, така како што им е по процедура. Меѓутоа, водата на собрана и во наместајот или шутот, се уште се цеди, да не верувате. Со тоа што беше се како чешма. Ова, сите сијалични, од сите сијалични места, како чешма, течеше вода надол. Соседите велат дека никогаш нема да забораат синокешната ноќ кога сред спиење се разбудиле од звуците од пожар и повици за помош. Велат дека се надеваат само дека нивните соседи здрави, живи ќе останат и дека се ќе се среди и дека повторно ќе се вратат на нормалниот живот. Тоа се сега информациите кои што имаме во овие вести, повеќе во изданието во вестите во 18 часот.